Денес, во пресрет на големите македонски празници, на 8 септември, дел на независността на Македония, 11 септември, дел на освободуване на град Струмица, Общинската администрация в организация на Община Струмица е организира 21-та традиционална кръводелителска акция. И со тоа уште еднаш покажува и докажува дека вработените во Община Струмица ја даруваат својата работа на капка крв за да помогнат на сите луѓе на кои што им е потребни во Република Македонија во ова време во кое што се наоѓаме. Можам само во ова прилика да искористам да ги поздравам сите наши драгини и во един го честитам през престојните празници, посебно 8 септември, делам на зависността и 11 септември, освободуването на град Струмица. Може да оцениме дека акцијата на Община Струмица до сега е масовна и голем дел од Общинската администрација се одзва и мислам дека е успешна. Благодарам.